СДС ги укинува дисперзираните студии на дел од високообразовните установи, без притоа да направи анализа на досегашните резултати, без да го почитува високиот интерес за овој тип на студии и, конечно, без да спроведе, како што често милуваат да кажат, јавна дебата за носење на оваа одлука. Единствената причина поради која е направен ваквиот чекор е тоа што дисперзираните студии се идеја, односно мерка воведена од страна на владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, со цел обезбедување на што поголема достапност на високото образование за сите граѓани. СДС бесрамно најавува дека од годинава за прв пат за одредени студиски програми се предвидува намалување на партиципацијата за 50% за студенти од самохрани и еднородителски семејства. Јавноста треба да знае дека оваа мерка е усвоена од страна на ВМРО-ДПМНЕ како дел од минатогодишниот пакет 40 мерки за млади, од кои најголем дел веќе успешно се имплементираат. Всушност, СДС никогаш ништо не им дал на студентите. Граѓаните наместо укинување и уназадување очекуваат развој и напредок,